Ученици, професори, членови на велосипедски клубови и многу љубители на велосипедот како превозно средство се вклучија во велосипедското дефиле низ Кочани, за да го одбележат претстојниот 22 септември, Светскиот ден без автомобили. Организатори на дефилето се спортскиот клуб Тркало од Основното училиште Раде Кратовче, Основното училиште Марина Попиванова како дел од веломрежата на Република Македонија, Здружението Екологик, Швајцарската агенција за развој и соработка и Општина Кочани. Во велосипедското дефиле се вклучи и градоначалникот на Кочани Николче Илиев, кој повика жителите на Кочани што повеќе да користат велосипеди наместо моторни возила. И навистина е убав момент и да се потсетиме и да покажеме и на помладите, а и на поврасните дека овие денови, а не само овие денови, него кога ни дозволува и времето и периодот, да го користиме што е можно повеќе другите видови на превоз, односно превозни средства кои не го загодуваат воздухот и ќе допринесат за подобра животна средина. Навистина, ваквите манифестации треба да бидат почести и секако помасовни и дека треба да сите настојуваме да ствараме што е можно подобри услови да велосипедот биде едно од алтернативните превозни средства. Директорот на Основното училиште Малина Попиванова, Благој Петров, како организатор на настанот, соопшти дека покрај велосипедското дефиле во одбележувањето на неделата на мобилност се дистрибуираат летоци со пораки за користа од возење велосипед, а во трговскиот центар учениците изработуваат цртежи преку кои се пренесуваат пораки за поздраво живеење без автомобили. Целта е промоција, да, веќе, значи, и други акции има, значи, во моментот низ градот ученици делат флаери и на самите флаери има, значи, појаснување што значи да се вози велосипед, колку е корисно за самиот возач, за околината, за граѓаните и сите тие работи. И другата акција ќе ја видите долу, значи, што ќе биде крајот, тоа е во центарот, во трговскиот центар, значи, таму ќе бидат ученици од Раде Кратовче, каде што преку цртежи ќе го изјаснат истото тоа што го бараме, значи, сите на велосипед за оваа недела, ама и во текот на целата година да биде. Велосипедистите продефилираа низ центарот на градот и упатија порака до сите учесници во сообраќајот дека велосипедот како превозно средство треба да се користи од повеќе причини, меѓу кои здрава животна средина и поголема безбедност. Од општината пак најавија дека се планира и изградба на велосипедска патека за да можат граѓаните безбедно да возат по неа.